Здраво, другарчиња, јас сум Алек и овој канал е наменет за сите љубопитни деца што сакаат да гледаат научни содржини на македонски јазик. Дали сте се прашале што се наоѓа околу нашата планета Земја? Таму горе во Вселената има нешто што се вика Сончев систем. Сончевиот систем е како едно вселенско семејство. Во средина се наоѓа Сонцето, а околу него кружат планетите. Сонцето е многу важно. Тоа ни дава светлина и топлина. Без Сонцето нема да има живот. Иако изгледа како топка, тоа е всушност ѕвезда, но запомнете, никогаш не гледајте директно во Сонцето, така може да си го оштетите видот. Околу Сонцето кружат осум планети, сите од нив се различни. Некои се огромни, некои се мали, некои се многу жешки, а некои се многу студени. Планетите се движат во еден правец и никогаш не се удираат. Освен планети, во нашиот сончев систем има и месечини. Месечините се тела што кружат околу планетите. Нашата планета Земја има само една месечина, но има планети што имаат две, 10 и уште повеќе месечини. Во следните видеа ќе ги запознаеме сите планети една по една. Ќе дознаеме какви се, колку се големи и кои се нивните познати месечини. До гледање!